Јагнешко и пилешко, речиси 2 тони месо од Дрисла, пронајдени веднаш до штабот на СДСМ во Шутка. Во асистенција на полицијата, ветеринарната, санитарна и пазарна инспекција вечерва вршеа увид како месото стигнало до Шутка, кој сѐ добил од него и дали било делено за да се придобијат гласачи, ќе треба да покаже истрагата. Тензична беше вечерва атмосферата пред штабот на СДСМ. Симпатизерите довикуваа против истражните органи и го скандираа името на партијата. Идиот, проклет да си! Набијат полицајци, молци, СДС ќе добие. Анди ќе падне од столица. Кој ќе одговара за ова? За тоа кој ќе одговара? Бајрам Анди нека дојде сега, нека одговара. Ова е правна држава. И Елвис Бајрам. Со шмајзери да влегуваат у куќи. Од Партијата за целосна ромска еманципација, коалиционен партнер на СДСМ, велат дека ова е предизборна местенка. 2 тони месо биле наменети за локалните кучиња, а тие не биле никако поврзани со него, иако месото беше пронајдено во камиони паркирани веднаш до партискиот штаб. Не се делело ништо тоа. Тоа е за кучиња. Тоа е за кучиња, нема врска тоа. Тоа е ставено на вештајка да може, зашто го дал штабот на партијата ЦЕР, затоа е дојдено, меѓутоа ние очекувавме вакви реакции од другата страна, затоа што знаат дека ќе изгубат тука и тоа е тоа. Камионите беа отворени со судска наредба, инспекторите извршија проверка. Дел од месото ќе оди на вештачење, а останатото ќе биде транспортирано на уништување во Дрисла. Против сопствениците ќе бидат поднесени соодветни пријави.